Мирно попладне на улицата Лазо Трповски во Скопски Чаир. Неполни 12 часа од убиството што синоќа на оваа улица се случи. Никој не сакаше да коментира како и зошто се случи пукањето. Каде почина едно лице, а друг беше повреден. Убиство? Не. Тука живеете? Не живеам тука. Двајцата пријатели излегле од челџилница и седнале во автомобилот. По самото тргнување на возилото, трето лице со неколку куршуми. Пукал во сега починатиот, кој го управувал возилото, а неговиот пријател бил ранет во рамото. Сторителот избегал. Ранетиот е пренесен во ургентниот центар и е во добра здравствена состојба. Полицијата извршила увид на местото и биле земени. 11 испукани чаури. Додека од починатиот одземени се мобилните телефонски апарати, облеката и други лични предмети. Земена е парафинска ракавица и истата ќе биде предмет на вештачење. Телото на починатиот по наредба на дежурен јавен обвинител е предадено за обдукција. Во соработка со основното јавно обвинителство се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот, соопштуваат од МВР.